Пејачот Харис Џиновиќ и неговата бивша сопруга Мелина Џиновиќ се разведоа после 22 години заеднички живот. Деталите за нивниот живот сѐ уште предизвикуваат внимание во јавноста. Харис и Милена ја отпочнале емотивната врска во 2002 година и добиле две деца, синот Кан и ќерката Џина. Во брачните води стапиле 12 години покасно. Имено, Мелина е често на листата на најпосакувани жени, а многумина не знаат дека во еден момент имала 110 килограми. Модната креаторка и бившата сопруга на Харис Џиновиќ, после вториот пораѓај, мака мачеше со вишок на килограми, па се посвети на својата линија. „Имав поддршка од мојата фамилија, па можев да се посветам на своето тело. Знам дека не е пример, ама јас живеам на три колачиња дневно. Многу ми беше полесно да ослабнам тогаш, отколку сега да ја одржувам линијата.“ Мелина неодамна го прослави 43-тиот роденден, а секогаш ја забележуваме тип-топ средена, а неодамна беше сликана на улиците на Монте Карло. За останатите детали посетете го нашиот YouTube канал.